Емисијата Став се емитува како дел од проектот Развој на општествена одговорност. Во неа ќе се потрудиме да ги актуализираме сите оние прашања кои што ги поставија учесниците на трите фокус групи кои што ги организиравме. Проектот финансиски е помогнат од Фондацијата Отворено општество Македонија. Вечерва разговараме со Филип Колевски, тренер во атлетскиот клуб Куманово и атлетичарката Катерина Тимчевска. Почитувани, добро вечер, благодарам што одвоивте време за ова гостување. Благодарим и на поканата, добро вечер на сите гледачи. Атлетскиот клуб Куманово повторно е прогласен за најдобар во државата. Мислам дека по пети пат се стекнувате со вакво признание од Атлетската федерација на Република Македонија. Точно така, по пети пат. Тоа е признание што се добија на церемонија од крајот на годината, што организира федерација за да ги прогласи најдобрите атлетичари, најдобриот тренер и клуб. Ова е признание што кажува за резултати сумирачки од целата година, односно најважните младинскиот и сениорскиот куп. Како што спомнате, веќе пета година ние имаме вкупно најголем број поени од екипниот пласман и тоа го дава победникот, односно добитникот на ова признание. Значи тоа е збирен, да кажеме, резултат на машката и женската екипа и на младинската и на младинските две машки и женски и на сениорските машки и женска екипа и од тоа се собираат сите поени и се гледа кој е најдобар клуб. Ние успеавме пред се на сениорскиот клуб да направиме водство, бидејќи ги освоивме сите категории таму и машката и женската екипа и победи и после едноставно на младинскиот клуб, да кажам рутински, го задржавме тоа водство и успеавме и ова година да бидеме најдобриот клуб, со најмногу поени. Како тренер на овој клуб, колку се важни за вас овие признанија? Па, првата година, кога ќе се освои признание, е најголемата, да кажеме, радост и едноставно после 5-6 години работа секој сака да освои признание, тогаш и голем успех. Сметам дека за добивање на такво признание дека релативно мал број години беа, ако се гледа со тренер, зашто сепак да се биде држан прак не е лесно, посебно како што започнавме, прво немаше никакви услови, во Куманово немаше атлетска патека, атлетиката беше паузирана 15-20 години, значи почнавме буквално од нула, без реквизити и другите клубови беа и се уште некои се појаки со, да кажеме, организацијски, со аспекти, со масовност, па и со услови. Значи, тренираат на атлетска патека од 400 метри, како што се клубовите во Скопје или во Охрид. Имаат со години, што се вика, зачувано и реквизити и повеќе луѓе што, пример, во работнички работат 4-5 тренери. Значи, тоа е здружение што функционира од одамна, да кажеме, и бренд, и луѓе што се грижат посебно за некои менаџерски работи, за добивање на финанси и се, а ние буквално бевме аутсайдери, така што првиот пат, вториот пат, кога се случи пак е голема радост веќе и третиот, четвртиот пат се разбира дека одиме да го браниме тоа и веќе пети пат, мислам, ја не памтам и како атлетичар да некој клуб успеа 5 пати поред во овие, да кажеме, години на независна Македонија да го направи тој скор 5 пати поред. Убаво е чувството, императив секогаш не беше ќе не остане квалитет на работа на одредени поединци, зашто со самото тоа го поставивме како цел, ние не можевме никош како, да кажеме, клуб од провинција да имаме толку многу збирен масовност атлетичари или збир на сите дисциплини што може да ги покриеме. И на некој начин полно други клуби беа јаки, не беше очекувано ова да се случи, зашто во атлетика е можеби покомплексен систем на добивање на поени. Зашто не е доволно само да победиш, мора да се постигне одреден резултат. Значи може и да не дојде некој, да кажеме, представник од клуб или да биде повреден, но тоа не значи дека ти ќе добиеш поени ако освоиш прво, второ или трето место. Може да освоиш 0 поени, ако не се постигне одреден резултат, не добиваш ништо, значи 0. Тоа одреден резултат е поставен како норма, го викаме норма или критериум, и секој резултат што е подобар од тој, тогаш доведе до освојање на поени. Може да се погоди да бима самиот наш атлетичар или да биде некој не во форма, повреден или кикс, така што е доста ризичен и стресен самиот натпревар и моментално тогаш треба се направи пик, доведување во форма и да се победат другите, ама и да се повтори, тоест да се постигне најдобар резултат. За секоја дисциплина, например, за да се истрча време подобро одреден резултат, за скок височен, пример да се скокне над 175 сантиметри. За секоја дисциплина има норма. Така што се бара и квалитет покрај тоа настап на повеќе атлетичари. Ние бевме помалу бројна екипа и останавме помалу бројна екипа, за разлика од другите.
кои некој пат се бројат што се вика 3-4 пати повеќе луѓе. Но едноставно се посветивме на квалитет и нешто како споредно што се вика, посакувавме да бидеме први, секој посакува, но беше нешто што не можеше да биде императив, знаејќи во наши услови какви сме во споредба со другите клуби. За вас атлетичарите мотив ли се ваквите признанија наградите? Секако, мислам дека не може едно вакво признание, иако по пети пат, нели, веќе секоја година Атлетската федерација ни го одава тоа признание, нели, за вложениот труд. Секако дека се мотив, иако според мене мислам дека најголемото задоволство атлетичарите и општо за сите спортисти, мислам дека е процесот во кој работиме за постигнување на тие достигнувања, секако добродојдени се тие признанија. За кога знаеш дека работиш цела година и на крај некој да одаде еден вид почит или како да кажам за сиот тој труд. Освен на државно ниво настапувате и надвор од Македонија и исто така бележите навистина добри успеси. Па да, со оглед на годините забележавме учество, значи, како клуб, нели, на сите првенства што се меѓународни. Тука обично оди, заради неисполнување на А норма, обично еден представник од Македонија со недобриот резултат, или некаде на Балканско да само неколку најдобри. Така што често тоа беше и наш представник, машко или женско, каде што учествува само еден представник од Македонија. Имавме учество така на европско, јуниорско, помлади младици, европско првенство. Значи, Европски куп стандардно учествуваат повеќе наши атлетичари, 3-4 како најдобри во своите дисциплини. На Балканско ги во сите категории имаме репрезентативци, често бевме најброен клуб со 4-5 репрезентативци, на Балканско првенство има до 18 години, до 20 и сениорско, исто така и во сала, што се сега на потек тие надпревари сезоната во сала, што она необично во Македонија, обично не го знаат. Значи, кај нас уште може незапознаени се луѓето, веројатно заради тоа што немаме сала, дека има целосно една друга сезона што се одвива и што ги вклучува сите тие надпревари во сала, па има европско во сала, светско првенство во сала, балкански првенство во сала. Значи сезоната во атлетика, освен да кажеме ноември кога што има некој крос, малце полабилно, значи не завршува непрестанно никош. Според вас, што е пресудно за да се стане успешен атлетичар? Па неизбежно е да се има талент, кој тука не може да се компензира, да кажеме со однос на тактички дел, нели во тимски спортови се. Значи без немање на талент, порано или покасно се сведува на слаб резултат. Второто е талент што не го гледаме или што викаме на ментална и психичка поставеност, карактерот. Значи за да човек сака да изработи сам, да спремен да вложува многу. Зашто во атлетиката едноставно си сам остаен, освен или штафетната трка. И едноставно и сиот пораз и сета победа е твој, резултатот го добиваш соодветно колку ќе изработиш. Така што човек треба да биде способен да вложи многу тренинг, многу самооткажување, зашто секогаш останува сам. И сурово, во смисол на оној математички дел, викам математички зашто се е бројки. Резултатот во трките со бројки, во скоковите или во фрлањето, во метри и сантиметри, така што некогаш може да биде супер, резултатот не е баш добар и ти дава една сурово враќање во реалноста дека нешто не чини во не е сиот тој процес, иако може да бидеш пак првак, али резултатот ако не напредува, сепак те бута малку назад и треба да кажеш сам на себе, окей, не беше доволно добро, треба да се смени нешто за да биде подобро. Веќе споменавме дека тренизите се одвиваат на атлетскиот полигон. Задоволни ли сте од условите, потребно ли е уште нешто повеќе да се доправи? Па да, се тренираме атлетски полигон, се тренира во теретана, се тренира во школска сала и на споменик Костурница, соодветно на тој период. За она што е за сите во Македонија најголем проблем е немање на сала за атлетика. А вториот проблем што ги имаме ние, значи на атлетската патека, откако нели веќе постигнуваме добри резултати, нашите членови постигнуваат и рекорди, е тоа што патеката невозможува настапување на одредени дисциплини, па и тренинг на одредени дисциплини, бидејќи е половично од она што е димензија 400 метри патека и затоа не се одржуваат одредени надпревари, туку може да одржуваме надпревари за деца до 13 години или до 15 години. Проблем е зашто имаме на пример рекордер на 110 пречки и 400 пречки, а тука имаме сегментот на права линија е само 60 метри.
и може да тренира само 5 пречки, да кажеме, не може да тренира никош повеќе, што е лимитација ако се земе обзир дека тоа е постојано. Значи цело време 400 пречки исто невозможно да се тренира зашто различни се ознаки, може да се истрча најмногу да кажеме до 200 метри, потоа ознаките би се сменили бидејќи вториот круг е на различни димензии. И нормално кривината е многу оштра кога ќе биде некој побрз, бидејќи димензија е пола, кривината го исфрла надвор. Зборуваме од она што е постојаност. Така што за врвни резултати и врвни надпревари, сениорско првенство ние не може да добиеме, значи за организација, но ние сите во Македонија викаат имаат услови, но сето тоа е до одреден степен. Успоредба со нив, значи имаат подобри услови. Затоа да не збориме што се вели нели од аспекти на другите дисциплини, значи истото речи си важи. 100 метри е многу тешко да се тренира, зашто никош не може да истрша повеќе од 70 метри на тренинг во права линија, а 100 метри е трка која ќе тренираш и технички и тактички во права линија. Како и нормално повеќето други дисциплини имаат лимитација за тренинг и нормално што се вели оние финеси, но не навлегуваме, тоа е неважното сега. Колку е напорно, колку време ви одземаат тренинзите, дали губите од слободното време, дали имате доволно за приватниот живот? Така, значи според мене најбитно е прво и единствено да се има љубов кон оно што се работи. Потоа од тоа произлегуваат и сите други нели карактерни особини кои со овој спорт само уште повеќе ги засилуваме и ги развиваме, особените како истрајност, дисциплина и слично. Да, кој е вашиот сон во овој спорт? Освојување на некоја титула позначена или пак некој рекорд? Значи порано многу сум се фокусирала на тоа, олимписки медал, светски први места и такви работи, но како созревам гледам дека најголемо задоволство според мене е кога знам дека сум го дала максимумот, кога знам дека сум работела најмногу што можам и од тука натаму мислам дека резултатите ќе си покажат и тој труд ќе си даде плодови. Задоволни ли сте од поддршката која што ја добивате од Сојузот на спортови при општината? Па има поддршка зголемена во текот на годините, посебно кога постигнуваме успех. Едноставно што станува збор за немање, да кажеме, системска поддршка кон оно што станува индивидуален спорт, ни треба кон одреден атлетичар да го зголемија тоа, зборуваме финансиска поддршка, зашто во овој начин како што е поставено сега, значи државата ги остава сето правење на репрезентативци, значи на клубовите. И сето финансирање треба да го преземат после нели клубовите на било кој начин. Она финансија што се добива од Агенција Млади спорт е мала за реализација на клубска програма, можеби не па индивидуална програма, така што ако зборуваме сега, пример Катерина Тимчевска треба да учествува на медитеранско првенство по 23 години, селектирана е за репрезентација како единствен представник женски, она веќе треба да биде барем 3 недели во сала, за да не биде тој резултат, да кажеме, слаб и после да се жалиме. И сега збориме 3 недели, после пак треба 3 недели пред Балканско или 4 недели да биде. Значи тоа се суми што се значителни за нас, што ги немаме. И сега ние не може да доделиме како клуб стипендија, една стипендија, значи за машко или за женско. Немаме финанси за некоја символична стипендија, во смисол да се појача оној квалитет што ние треба да го доведеме за настап, да се гордееме сите кога ќе настапи за Македонија. Тука има една празнина, невозможност може за сега да го решиме како комуникација, зашто се провлекува со тек на години, да кажеме, системски пропуси. Значи, тоа се сериозни суми, ако се земе обзир, не е сериозна сума за финансирање што се вика, но едноставно сериозни суми се моментално заради тоа што се наоѓаме во таква ситуација. Куманово неодамна го доби признанието Европски град на спортот за 2019. Се надевате ли дека еве ова признание може би ќе придонесе секогаш постои, се разбира дека се надеваме. Верувам дека барем за спортот ќе се организираат повеќе манифестации и едноставно ќе има поголем, да кажеме, и публицитет и па и си од град ќе има бенефит од сето тоа. Да, традиционална е и ноќната трка која што ја организиравте за Да, како што добро кажавте, почнавме тоа со надеж да се популаризира самото улично трчање кај нас или обично рекреативно трчање, само спорт да се популаризира, не само атлетика. И како што почнав прва година се забележува помасовно, оваа година помасовно беше, мислам дека може да биде уште повеќе, како град заостануваме, нели, заради
повеќе, да кажем, причини, но нормално. Сето тоа не е толку географски оддалечено с пример од Скопје, но таму е тоа доста развиено, па се надевам дека и ние едноставно ќе бидеме град кој повеќе ќе биде Интересно е вклучен во спортот. што мислам дека годинава во трката учествува и од Скопје представници и од другите Да, градови. да. Па да, и тоа секогаш се повеќе, да кажеме 70% се од другите градови. Кои се вашите понатамошни планови? Се гледате ли во овој спорт? За понатамошни, за далечна иднина, дефинитивно се гледам во овој спорт, но сепак секогаш сакам да најмногу фокус и најмногу внимание да посветам на актуелните надпревари и цели за пократкотрајни цели. Значи, сега на прагот е сезоната во сала и сакам тука да ги остварам тие некои замисли и цели, потоа сезоната на отворено, значи Чекор по чекор. чекор по чекор. Така. Секако. Задоволни ли сте од интересот на кумановци да се занимаваат со атлетиката, колку членови број клубот? Па, соодветно на таа популарност, или мислам на оној успех што постигнува, не се двата фактори, да кажеме, во корелација. Мислам дека би чекал повеќе. Полно клуби во Скопје имат многу поголема масовност и од млади, и од постари, и едноставно многу луѓе се јавуваат. Едноставно атлетика е популарен како спорт и не дека немаме традиција, мислам дека може повеќе да биде. За самиот спорт имаше нели малку така период на застој. Мислам дека соодветно сега што постигнуваме успех би требало повеќе деца заинтересирани, зашто еве доказ, значи може да се направи во Македонија, може да бидеш во репрезентација, може да бидеш државен рекордер, значи клубот има начин на работа, програма, услови за да го спроведе тоа и да постигнат дури меѓународни успеси, нашите членови постигнуваат. Едноставно тоа треба да биде, барем јас така мислам, мотивација за некој да почне се бави да ги реализира своите амбиции, спортски амбиции и стремежи. Има ли возрастна граница од која возраст би било најдобро младите да почнат да се занимаваат Па, со ова? пожелно да се почне порано. Значи како атлетика и вообичаено тоа кажуваат нели во сите книги и теорија да почне посебно, значи уште од порано е познато треба да биде како основен спорт, прв спорт да почне за да детето научи како да се движи, нели, како да трча, како да скока, значи 6-7 годинки, па после и да не го бива атлетика или да го бива повеќе за друг спорт, да се преориентира да има добра техника на движење. Оно што основно фали, да не почне директно со некој друг спорт што вклучува многу различна техника. Мислам, што вклучува техника со топка, да кажем, или нешто друго, а детето да не знае да се движи. Така што пожелно е првиот спорт воопшто да биде атлетика и за децата и воопшто за развој на таленти кога ќе гледаме, најдобро е да се почне тогаш 6-7 години кога ќе гледаме таму Ивана Шпановиќ или Еми Бекрич почнале на 7 годинки, па после тоа се постигнал некој успех. Се разбира дека е подобро да се створат убави моторички навики, да се развие добра техника, бидејќи во помали годинки поубаво се учи, но не значи дека ако е постаро дете не може да биде добро вклучено. Имавме многу членови што покасно, подоцна се вклучени и сепак постигна, да кажеме, одличен успех. Каде може да ве најдат сите оние граѓани кои што сакаат да ви исконтактираат? Па присутни сме на напоменатите терени на атлетската патека, тренираме во школската сала на браќа Крсте во сабота, недела по Сабајле во 8:30. Така што мислам дека Да. тука било Што ве очекува во наредниот период, на што најмногу ќе се насочите? Па се насочуваме пак на оние индивидуални успеси, индивидуални реализирање на програми и секогаш најголема гордост, чест и најголема важност треба да се придаде за настап за репрезентација. Тоа беше наш приоритет. Оној клубски успех беше, да кажеме, нешто споредно. Секогаш ние како клуб, јас како тренер сакам да тепира форма нашите атлетичари да бидат најдобри за репрезентација. Тука се разликувавме од другите клубови кои гледа да бидат настапат на оние купови најдобро, за да после кога ќе оде репрезентација да едноставно нема таа форма или не е толку битно. Но ние секогаш се насочуваме на тоа за постигнување на државни рекорди, да достојно ја браниме боите на Македонија и да напредуваме резултатски со индивидуалци, не само оној клубски пласман. Имаме развој пак на мали дечиња кои се надеваме нели ќе продолжат и понатаму. И овие што се веќе поизградени атлетичари да одат едно скалило погоре, да настапат на уште повеќе надпревари. Ви благодарам за одвоеното време. Благодарим на вас. Посакувам уште поголеми успеси. Благодариме.
Почитувани, тоа беше се за вечерва. Останете на Телевизија Плюс.